Фудбалските третолигаши од источната конкуренција го одиграа редовното 30-то коло, коло во кое дербито се играше во Струмица помеѓу лидерот на табелата Беласица и второпласираната екипа, екипата на Плачковица од Радовиш. Натпреварот им припадна на Струмичани со 1:0, победа со која остануваат лидери на табелата и речиси се сигурни патници во втората лига. Во останатите натпревари од 30-то коло, Овчеполи и Кит Гопекчево одиграат 3:3. Василево беше подобар од Малеш со 2:1, Рудар со убедливи 6:1 славеше во дуелот на Напредок Здравје Радово. Екипите на Тиверија и Слога одиграа без голови 0:0, додека во последниот натпревар Работник загуби од САС од Македонска Каменица со 4:0. Слободни во ова 30-то коло беа екипите на Осогово и Брегалница Голак.